Беше пратеник со најдолг стаж во собраниските клупи, основач на партија и политичар со поразличен пристап од останатите. Утро во на 64 години почина Амди Байрам, председателот на Сојузот на Роми. Веста дека го загуби животот во приватна клиника ја потврдија од неговата партија, а причината за смртта била проблем со срцето. Посмртно ќе му биде направен тест на коронавирусот. Амди Байрам последен пат во јавноста беше виден пред една недела на свадбата со 600 гости на неговата внука, за која церемонијата ја организираа во Истанбул поради забраните во земјава. Байрам беше пратеник долги години, почнувајќи од 1996 година, па се до крајот на минатиот парламентарен состав. Од 2005 до 2008 година издржуваше затворска казна, но јавноста го памети по неговото често менување на коалициските партнери. Беше дел од мнозинството во време на Црвенковски, Георгиевски, Груевски и Заев. Неретко и самиот изјавуваше, независно дали е ВМРО-ДПМН или СДСМ, ја поддржува таа партија која е на власт. Јас, гледајќи ја целата ситуација, бев во тој брод, Титаник пропадна, нормално во другиот брод спројдов и нормално успешно и добра соработка има со Социјалдемократски сојуз. Тој говореше ретко од собраниската говорница. Неговите обраќања беа поопуштени и уникатни, што е причина и до денеска да се споменуваат. Не сте позната личност, одвратна личност сте вие во парламентот и ке граѓаните. Јас сум Кока-кола за вас измисла. Не сте позната личност. Ке ве молам, ако може малце да ми обозвоите. Пред неколку месеци на Байрам му беше ампутирана едната нога поради диабетес. По операцијата рече дека останува посветен на партијата, а верува дека по неговото пензионирање ќе дојде нова генерација политичари кои ќе придонесат за граѓаните Роми.